Штипското средно медицинско училиште Јане Сандански е единствено од Штип кое е вклучено во проектот Балкански суперучилишта. За прв пат Средното општинско училиште оваа година ќе биде дел од проектот на РИКО, РИКО Скулс. Со ова истакнувам дека Средното општинско училиште Јане Сандански покажува дека е на врвот на задачата и го носи, не за џабе го носи приматот како едно од најдобрите училишта, не само во општината и во источниот регион, туку и на ниво на држава. Учество во овој проект пријавиле 90 училишта, а создадени се 130 партнерства, од кои 21 се долгорочни и потекнуваат од првиот проект кој го организира Регионалната канцеларија за младинска соработка РИКО. Нашето училиште е во групата на 45 училишта од Западен Балкан кои го доби овој проект. Ќе склучиме меморандум за соработка со училиште од Лесковац, тоа е хемиско и технолошко училиште, кое би сакала да кажам дека се вика Божидар Ѓорѓевиќ Кукар. Од нашето училиште ќе бидат вклучени 24 ученици од сите етнички заедници на возраст од 15 до 18 години. Што ова значи за Штипската општина? Училиштата во општина Штип важат за училишен центар на истокот од нашата држава. Уште еден доказ за тоа е најновото објавување во кое што едно наше училиште е прифатено во проектот на РИКО Супер Скул. Станува збор за проект кој што опфаќа училишта од целиот Балкан и каде што Средното општинско училиште Јане Сандански е селектирано да учествува. Тоа значи дека ово училиште ќе има можност да гради долгорочни партнерски врски со останати училишта од Балканот, да учествува во размена на ученици и да учествува во размена на култура и меѓусебна толеранција. Всушност станува збор за уште една потврда дека нашите училишта се навистина врвни, кадарот со кој што располагаме е на врвно ниво, а нашите училишта се можеби и најдобрите во нашата држава. Од избраните 90, 16 училишта се од Албанија, 16 од Босна и Херцеговина, пет од Црна Гора, осум од Косово, 15 од Македонија и 30 училишта од Србија.